Остана и последната содржина за издание на емисијата Македонија наутро. На линк би требало ова утро да го имаме колегата Никола Трајковски, кој што е заедно со Стојан Чангелов, директорот на ЦУК, и ќе разговараат за ефективното справување со пожарите во Македонија, се разбира на другите теми кои што ја уфаќаат работата на Центарот за управување со кризи. Никола, добро утро, ако се слушаме, повелете со разговорот. Добро утро, Бранко. Поздрав до тебе, до гледачите на утринската програма на Македонската телевизија и секако до екипата која го реализира денешното издание на Македонија наутро. Како што спомена и ти, кон крајот на ова понеделничко издание на Македонија наутро отвораме актуелна тема. Ја следиме состојбата со пожарите летово и секако навремено известуваме за активностите на Центарот за управување со кризи како една од институциите која што најдиректно е вклучена во справувањето со овие непогоди. Научниците повеќе пати досега кажаа дека шумските пожари со текот на годините ќе стануваат се почести, подеструктивни и понепредвидливи. Како Центарот за управување со кризи се справи со серијата пожари кои што ги имавме изминатиот месец во делови од државата и како да ги превенираме во наредниот период? И токму ова е темата на која што утринава, како што најави и ти, разговараме со директорот на Центарот за управување со кризи, Стојан Чангелов. Добро утро и добро ни дојдовте во утринската програма. Овој пат ние кај вас на ваш терен. Добро утро, благодарам за можноста да гостувам во вашата емисија. Во последното гостување во утринската програма најавивме дека Центарот за управување со кризи е подготвен за справување со пожарите летово, но не очекувавме дека за неколку дена потоа веднаш тимот на ЦУК всушност ќе биде исправен пред сериозен предизвик за справување со неколку пожари кои што избија во нашата држава, особено во источниот дел, оние посериозни, да речам, што беа во Беровско, во Делчево и во Криволак. Последниот кој што се случи во низата беше регистриран вчера и тоа во села во околината на општина Штип, каде што горело стрниште. Има ли активни пожари во моментов на територијата на нашата држава и како Центарот за управување со кризи годинава е подготвен за справување со пожарите? Во овој момент нема активни пожари, но сега е околу 9:30 часот. До 12 состојбата сигурно ќе се промени. Би сакал да го дополнам вашето прашање со информации кои што за јавноста се делумно непознати. Во месец април на територијата на државата имаше 139 пожари на отворено. Во месец мај 141 пожар на отворено, во јуни само 19, а во јули повеќе од 100 пожари на отворено. Овие пожари, со исклучок на неколкуте кои што вие ги набројавте, беа релативно брзо изгаснати, беа со помали последици, затоа за јавноста се непознати. Но тие се брзо изгаснати благодарение на навремената интервенција на противпожарните единици, на единиците на национални шуми, на тимовите на Дирекцијата за заштита и спасување, на хеликоптерите на армијата и на полицијата. И се разбира на координацијата од Центарот за управување со кризи. Ние, кога пожарите се мали, сме невидливи за јавноста. Јас посакувам така и да остане, но секогаш кога некој пожар ќе излезе од контрола, кога ќе прерасне во голем пожар кој што се заканува на некое населено место или на некој стратешки објект, како што беше пожарот на Криволак, тогаш тие го привлекува вниманието на јавноста и јавноста е запозната. Сакам да нагласам дека и најмалиот пожар на отворено, најнаивниот би рекол пожар, каде што гори малку трева, после неколку часа може да се разгори во огромен пожар кој што загрозува живот и здравје на повеќе луѓе. Во текот на вчерашниот ден имавме 17 пожари на отворено, неколку депонии, повеќе треви, стрништа, но и неколку пожари во шума. Во текот на вчерашниот ден имавме пожар во Кавадаречко, кој што се закануваше да премине на планината Кожув, каде што ќе имавме многу тешка задача да го ставиме под контрола, благодарение на брзата и успешна интервенција на локалните пожарникари од Кавадарци. Градоначалникот на Кавадарци има исклучително квалитетен тим, би рекол, меѓу другото и за шумски пожари. Овој пожар беше ставен под контрола, а веднаш потоа изгаснат за неколку часа. Значи, секојдневно водеме борба со огнени стихии, кои што се заканува да прераснат во нешто многу поголемо, но благодарение на целиот систем за управување со кризи, на чие што чело стои Центарот за управување со кризи, а во првите борбени редови се храбрите македонски пожарникари, пилоти, овие пожари не се познати на јавноста.
Ајде малку околу човечките и материјални капацитети со кои што располага системот за управување со кризи во земјава. Во делот пожарите беше активиран и ер-тракторот, оној кој што е единствен во моментов во функција, што е со останатите два, дали тие ќе бидат ставени на располагање за справување со пожарите во скоро време, што велат вашите информации, иако овие ер-трактори се во надлежност на Дирекцијата за заштита и спасување. Како Центар за управување со кризи, ние менаџираме со сите државни ресурси, но немаме наши ресурси. Ер-тракторите конкретно се во Дирекцијата за заштита и спасување. Од мојот разговор со директорот Беки Максути, едниот ер-трактор е веќе функционален, го употребивме во неколку наврати, вториот е сервисиран и чека да биде транспортиран во Македонија, бидејќи обврска на компанијата која што го врши сервисот е транспортот до Скопје. Тука има одреден застој, бидејќи нема доволно пилоти компанијата која што го врши сервисот, а договорот не дозволува ние самите да го земеме овој авион, а се надевам дека и третиот ќе биде набрзо сервисиран. Како и да е, во следните денови го очекуваме вториот ер-трактор, но покрај ер-тракторите на располагање имаме и два армиски хеликоптери со изворедно искусна посада и со опрема, оние ведра за гаснење на пожари, и имаме два полициски хеликоптери, од кои што едниот во овој момент е функционален, вториот има некој краткотраен сервис и за неколку дена можеме да сметаме и на него. Значи, за разлика од минатата година, оваа година имаме 5 летала во овој момент, а се надам дека и шестото ќе стигне набрзо, но леталата многу помагат, особено на непристапен терен, но не се пресудни во гаснењето на пожарите. Пресуден е човекот, пресудни се храбрите пожарникари, кои буквално влегуваат во борба со огнот, понекогаш и влегуваат во оган, за да го изгаснат. Ние во државата имаме околу 800 професионални пожарникари и околу 200 во оние доброволни противпожарни друштва, кои што исто така изворедно за нас значени и помагат и наоѓаме начин како повеќе да бидат употребени во следниот период. Ќе го земам за пример противпожарното друштво доброволно од Свети Николе, кое што има и две собствени возила, но имаме и уште неколку други сериозни доброволни противпожарни друштва кои што помогнаа во гаснењето на последниот пожар во Беровско, кој што исто така се расшири и се закануваше да прерасне во многу посериозен пожар. Покри човечкиот фактор, ние имаме и одредена бројка на возила, имаме вкупно околу 150 цистерни на ниво на држава. Половина од нив се така наречени навални возила со нивни пумпи, останатите се само цистерни кои што може да донесат водата, потоа водата да се претури во друго соодветно возило или од неа да помнат пожарникарите кои што потоа рачно гасат на тешко пристапни или тешко пристапни предели, на непристапни само леталата. И имаме околу 48 теренски возила, значи од различни видови кои што може да носат по садови со 500 до 600 литри и на тој начин може да се движат на места каде што овие навални возила, односно цистерни, не можат да дојдат. За една мала држава како Македонија, сиромашна држава, ова не се ресурси за подценување, но факт е дека се недоволни, треба многу повеќе, дел од нив се прилично застарени, дел од нив за време на гаснењето на пожар се случува да се расипат, да имат некој дефект, па да морат да се отстрануваат на лице место, но како и да се снаоѓаме, а се надевам дека во наредниот период, благодарение на приближувањето кон Европската унија, ќе ни се отворат европските фондови и ќе можеме да набавиме значителна количина на ресурси. Во интерес на времето, последните две прашања ќе ги скомбинирам во едно. Надлежните секоја година апелираат на внимателно и одговорно движење на шумите во летниот период, но и на времено пријавување на секоја евентуална појава на пожар, секако до институциите. Бројот 112 успешно функционира, дали граѓаните на истиот пријавуваат случаи на пожари, и да споменеме накусо и за вашето учество на неодамнешната серија состаноци и конференции во рамки на иницијативата Отворен Балкан, каде што една од темите беше токму превенција и справување со природните катастрофи и помагањето на балканските држави меѓу себе во случај на шумски пожари. Бројот 112 работи успешно, во просек дневно имаме по околу 1500 повици, дел од нив се за пријавување на пожари, дел се барање за итна медицинска помош, полиција и така натаму, но како и да е, имаме и повици за пожари, активен и противпожарниот, условно кажано, број 193 и нашиот број на ЦУК 195, кои што се уште активни, но наједноставна варијанта за граѓаните е 112. Како што самите рековте, има забрана за движење, односно ограничување на движењето во шуми и шумски предели.
секој граѓанин кој што сака да пешачи и да планинари може да побара дозвола од национални шуми или од националните паркови каде што сака да пешачи и истата ќе ја добие, значи нема забрана, туку ние на еден начин вршиме контрола на лицата кои што се движат во шумите. Јас и во оваа прилика сакам да ги пофалам македонските граѓани кои што безмалку сите се исклучително совесни кога се движат во природа. Еден сосем мал минорен дел се несовесни или злонамерни, некои од криминални мотиви, други од патолошки мотиви, но еден човек е доволен за појава на еден голем пожар кој што потоа може да се прерасне во катастрофален пожар. Сосема накуса за учеството на иницијативата Отворен Балкан на состанокот. Какви заклучоци беа задолжени? Заклучоците одеа во две насоки. Првата насока беше меѓусобна брза помош доколку има потреба, конкретно сега за пожари, но и за било каква друга катастрофа. Имаме развиено алгоритми како најбрзо да добиеме таа помош, дали ни требат летала или друг вид на помош. И вториот момент е можноста заеднички да аплицираме до европските фондови, бидејќи трите држави, Србија, Македонија и Албанија, преговараме за членство во Европската унија и имаме на дофат европски фондови кои што кога би настапиле заеднички би биле подостапни. Добро е да знаеме дека институциите се секогаш подготвени да интервенираат во секое време. Ние ќе ви посакаме помалку работа и секако останува да ја следиме состојбата на терен и сите активности на Центарот за управување со кризи. Господин Ангелов, благодарам за учеството во утринската програма на Македонската телевизија. Благодарам. Бранко, тука ќе го одјавам денешното линковско вклучување. Уште еднаш ќе констатираме, во моментов нема активни пожари на територијата на нашата држава, но тоа не значи дека треба да се опуштиме. Напротив, останува апелот за одговорно и внимателно однесување и престојување во природа на отворена. Поздрав од нас!